Повторно решивме да го активираме проектот Мала радост пред новогодишните празници, со тоа што одлучивме да собираме средства за лична хигиена. Од каде идејата? Минатата година, кога се јави во Искра, во државното средно училиште, и им понудив дел од играчките кои што ги бевме собрани, ни беше потенцирано дека тие се поголеми дечиња кои што играчки не би им биле потребни, меѓутоа, доколку некогаш дојдеме до идеја да собираме нешто, тоа е тоа што им е потребно. И од таму со управата на универзитетот се договоривме дека би можеле да собираме средства за лична хигиена. Имаме поставено пунктови на сите кампуси на УГД во Штип, значи во новиот ректорат, овде, потоа имаме во стариот ректорат или правниот факултет, на економски факултет, на влезот во мултимедијалниот центар, понатаму на Факултетот за образовни науки, на кампус 4, на кампус 2. Исто така имаме поставено пунктови во Скопје, на нашиот кампус, во кампусот во Струмица, во Кавадарци. Буквално покриени ни се сите кампуси на кои што Гоце Делчев универзитетот има свои простори.